Сите овие проекти кои што ги работиме, дали се работи за инфраструктура, водовод, улици, канализации, стамбени згради, социјални станови, се предусловот за да направиме добро планирање е пописот кој што мора и треба да биде реализиран и одржан после 20 години во државата, заради тоа што новите параметри кои што ќе ни ги даде тој попис, таа статистичка операција ни дава можност за прецизно планирање, урбанизација и за решавање на значајни инфраструктурни прашања и проблеми за граѓаните. Токму поради тоа е значајно да се одржи пописот со сите здравствени протоколи, со зачувување на здравјето на граѓаните, но на крајот важно е после 20 години да имаме попис, заради тоа што сега за сега и сме единствената земја во Европа која што не одржала попис во изминатите 20-тина години. Така што, еве, убава е можноста да денеска остварам средба и со градоначалникот на општина Виница, да ме запознае со сите прашања, сите проблеми кои што се наоѓаат овде и во заедничка комуникација помеѓу централната и локалната власт да продолжиме со решавање на прашањата кои што ни се заеднички за да го подобриме животот на граѓаните овде во општина Виница. Благодарам.